почитуван премиер, ние во тиквешијата, кога зборуваме за инвестиции, стално се подсеќаме на инвестицијата на Дрекслер Мајер. 6000 вработени, незагадувачка индустрија и работа за врвни брендови како Мерцедес. Тоа е првата работа. Втората работа е, очекував да го спомнете, Законот за стратешки инвестиции, членот 9, Комисија за стратешки инвестиционен проект, каде што имаме постојани и привремени членови, каде што еден од привремените членови е и почитуваниот градоначалник на општина Неготино. Сигурно е бил знаен и запознаен со намерата дека во нашата општина, почитувани од 80 општини во Република Македонија, избрана општина Неготино. Од 80. Нема да бидам циничен, нема да бидам со лоши зборови да се изразам, можела да биде било која друга општина, но ве молам, општина Неготино. Не Неготино, него општина Неготино. Исто така, го спомнавте Законот за стратешки инвестиции, во членот 11 се формира оперативна група за секој поединечен проект. И мене ми е драго што премиерот потврди дека ние еден ден тука ќе разговараме за оваа тема. Неколку збора само за компанијата Zoka Energy Solution. Што е со портфолиото на компанијата? Потеклото на парите? Познат или непознат инвеститор? Тоа се прашање кои што во овој момент се артикулираат помеѓу граѓаните на општина Неготино со следниот изговор, дека ова е освета на премиерот кон лозарите и винарите. Дали е тоа точно? Исто така, влијанието врз животната средина. Почитуван премиер, се работи за нешто што го нема и не функционира до сега во нашата република. Она што го спомнавте со примерите во Целје и во Љубljana е сосема по-друго, каде што се работи за претходно сортирање на отпадот и каде што се користат современи техники кои што не отстапуваат, односно не загадуваат околината. Воопшто не сум задоволен од одговорот и само во делот на експертите ќе спомнам Иво Крежа. Тој беше најавен како експерт. Цело досие има, секој може да провери. Јас податоците мои не ги зимам од таков тип на експерти. Затоа воопшто не сум задоволен од одговорот, ќе ги употребам сите демократски средства да ги спротиставиме мислењата и мислам дека е фер и коректно. Немам дополнително прашање. Тука ќе направиме пауза.